села под сува гора. Женска носи. На падините од северната страна на планината Сува гора, сместени се села, во кои машката носија е идентична со долни полог, но женската драстично се разликува. Женската носија екзистирала до периодот помеѓу двете светски војни, додека постарите жени настојувале да ја задржат до 70-тите години од минатиот век. Женската носија ја сочинуваат. Кошулче, кошула, елек, саја, појас, скутина, тревје, венец, узобраски, кјустек и марамче. Кошулче е долна до појасна облека, одезениран индустријски материјал со долги ракави, со манжетни наградни одел, украсено со лигушка. Кошулата е од бело домашно платно, кроена од преден и заден стан, со клинови и ракави. Украсена е со богати везови на ракавите, на долниот дел со по две правоаголни вертикално поставени полиња, наречени усколена. Има украси и на градниот дел и на јаката. Елекот е горна безракавна облека од пругаст куповен материјал джезија. Долг е до над колената. На градниот дел е украсен со гајтани и срмено бикме. Сајата е горна невестинска облека од бело платно. Покуса е од елекот и се носи над него. На ремениците се пришијани парчиња со должина како сајата и на краевите се поткитени со китке, украси од волнен конец. По рабовите е обшиена со син гајтан. Појасот е волнен, ткаен во вишна боја, со сини напречни шарки, а краевите се украсени со долги плетени реси. Скутината е од една дипла, со прави хоризонтални шарки, долга до колена. Посебно се издвојува невестинската скутина, која е исто од една дипла, во вишна боја и сребрена срма. Во долниот дел е богато украсена со амајлии од сребрени пулови и монистра, редови од антелчиња со монистра, а на најдолниот дел е поткитена со сребрени пари. Коланчето е ковано со метални украси. Калчини се плетени чорапи, високи до средина на листовите и најразновидно орнаментирани со специфична, ситна геометриска орнаментика. Тревје се видна невестински влечки, од кадифе во вишна боја, извезени со жолта срма. Пренизот се носел на денот на венчавката. Тој е парче долго, правоаголно платно. Накитен е со стари сребрени пари, кои се редени една врз друга, налик рибина лушпа, на краевите украсен со титрајки. Се поставува на средишниот дел на главата, над челото, каде е украсен со два реда стари пари, а во центарот со еден алтан. Узобраски се невистински накит, направени од бело платно, нанижани со стари сребрени пари. Се закачувале над душите, а паѓале покрај образите, во должина до градите. Сокајот е во видна издолжена лента, извезен со жолта и бела срма, од средината накитен со стари сребрени пари, а на крајот со црни сукани реси. Се носел закачен за косата и пуштен низ грбот. Невестинскиот венец е направен од парче ткаенина
обликувано во цилиндрична форма, околу накитен со китки од волна. Ќустакот се носел во горниот дел од скутината, а бил плетен од монистра. Марамче за срамување се носело на појасот со двата крави спуштени надолу. Изработено било од купечко платно, везено со свила и срма, а на краевите украсено со стари сребрени пари.